Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Охрид се вклучи во европската иницијатива која што е дел од современиот начин на живење. Денеска се возеа велосипеди наместо автомобили. Прв конгрес на Црноморската асоциација од областта на науката и технологијата за производство на храна. Националниот сојуз на слепилица на Република Македонија заедно со Сдруженијето на слепилица од Охрид организираат меѓународен јубилеен концерт на слепи музичари. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денеска во Њујорк ќе се обрати на генералната дебата на 71-та Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева денеска пред пратениците на Комисијата за политички систем побара бришење на членот 22 од Законот за специјалното јавно обвинителство. Подобар стандард и плати во Македонија. Вети председателот на Комисијата за економија на СДСМ Драган Тевдовски. ВМРО ДПМН е пак со директна поддршка за спортистите. Во спомен куќата на Христо Узунов на 23 септември, петок со почеток во 19 часот ќе се изврши промоција на книгата Патописците пишуваат за Охрид од авторот Гоце Ангеличин Жура. Во Дневников, вообичаено избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Охрид се вклучи во одбележувањето на Светскиот ден без автомобили. Прв конгрес на Црноморската асоциација од областта на производството на храна. Апсења во Молдавија, суди учествувале во шема за перење пари на руски фирми. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Охрид се вклучи во европската иницијатива која што е дел од современиот начин на живење. Денеска се возеа велосипеди наместо автомобили. Со ова се покажа и докажа дека и Охрид како град дава значаен допринос во зачувувањето на човековата животна средина од една страна и од друга страна во промоција на здрави животни навики, спорт и рекреација. Да се надеваме дека не само денеска, туку дека свеста за чиста еколошка средина ќе проложи во еднина. Голем број вработени во јавните предпријатија, институции како и ученици на традиционалното велосипедско дефиле по повод денот без автомобили и Европската недела на мобилност, кои возеа низ Охридските улици. Градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачески истакна дека на овој начин треба и мора да ги поттикнеме сите наши другарчиња, пријатели, сограѓани да се вклучат се помасовно во ваквите активности, бидејќи Охрид е премал по површина за да толку често може да употребуваме возила до своето работно место или во обавување на секојдневни активности. Даваме силна порака на Охријани и на сите во Република Македонија дека голем дел од секојдневните активности, од работните активности или од рекреативните активности може да бидат изведени и без употреба на автомобили и без употреба, односно без емисија на штетни издувни гасови од автомобилите, на тој начин штитејќи ја нашата здрава и чиста околина. Председателот на Советот за безбедност Стефан Димовски истакна дека не само денеска, туку и воопшто сите денови треба да бидат одбележани со помасовно присуство на велосипеди низ градските улици. На овој начин не само што ќе придонесеме само за урбаниот велосипедизам, туку многу повеќе и да придонесеме за велосипедизмот и неговата примена како начин на живење. Ова е здрав начин на живот и активност кон која треба да се стремиме сите, додаде Димовски. Прилично е напредната на активноста на локалната самоуправа во насока на обезбедување на соодветна велосипедска инфраструктура во градот, но сметам дека
има простор за уште поголем напредок во оваа насока и дека во иднина ќе треба многу повеќе ангажман да се насочи кон обезбедување на велосипедски патеки. Во нашиот град треба да се збогати велосипедската инфраструктура, но и да се внимава на велосипедите и да се зголеми степенот на нивна безбедност. По повод 22 септември, денот без автомобили, Европската недела на мобилност, покрај низ Охридските, велосипедски дефилеа се возеа и во 12 други градови ширум земјава. Вмрежување и размена на искуства во производството на храна, како и внесување на нови трендови во прехранбената индустрија, е целта на првиот конгрес на Црноморската асоциација од областта на науката и технологијата за производство на храна. Настанот е во организација на консалтинг и тренинг центарот Клуч, седиште на Македонската регионална секција на Европската групација за хигиенско инженерство и дизайн, а истиот ке трае од денес до 24 септември. Над 150 представници од преку 30 земји во светот се среќаваат на првиот конгрес на Црноморската асоциација од областта на науката и технологијата за производство на храна. На овој конгрес учесниците ќе имаат можност да ја проследат платформата за дисеминација на знаење добиени преку работа во домашни европски и меѓународни проекти од областта на науката и технологијата за производство на храна. Се зборува во сите области на прехранбената индустрија, од усогласување на законските регулации до традиционална храна. Се презентираат само оние презентации кои што имат на вистина што ново да кажат, значи иновативните презентации, и многу е добро за тоа што многу од луѓето кои што учествуваат на овој конгрес и се признати и познати научници во светот, за прв пат слушаат дека постои и во други земји луѓе кои што не ги знаат, кои работат на иновативни технологии. На овој конгрес ке земат учество и тројца представници од Факултетот за техничко-технолошки науки од Велес, кои ќе имаат своји пленарни и усни предавања. На конгресот научниците, истражувачите, професорите, компаниите и сите други лица кои се занимаваат со области поврзани со производство, преработка и дистрибуција на храна, ке разменуваат искуства во овие области со цел воведување на нови технологии и трендови во производството на храна. Како професори имаме до образование, значи до усовршување и активно учествуваме во различни меѓународни проекти. Така да гласот се слуша, меѓутоа како резултат на овие конференции, она што се учи, значи новите сознанија, успеваме делумно да ги имплементираме во склопот на нашите наставни програми. Така да, сепак, од многу голема полза е учеството на овие конгреси во кои што се учи ново, но и ние новитетите наши ги споделуваме кон останатите учесници на конгресот. Настанот е во организација на консалтинг и тренинг центарот Клуч, седиште на Македонската регионална секција на Европската групација за хигиенско инженерство и дизайн, а истиот ке трае до 24 септември. Националниот сојуз на слепи лица на Република Македонија заедно со Сдруженијето на слепи лица од Охрид организираат меѓународен јубилеен концерт на слепи музичари. Со ова ќе се одбележат 70 години од постоењето на сојузот и активната работа. На концертот ќе настапат талентирани слепи музичари од повеќето балкански земји. Со меѓународен јубилеен концерт на слепи музичари ќе се одбележат 70 години од постоењето и активната работа на Националниот сојуз на слепи лица на Република Македонија. Во соработка со Сдруженијето на слепи лица на град Охрид ќе се соберат сите слепи музичари на едно место со цел да покажат дека и тие го можат истото како и сите останати луѓе на светот. Нашата цел е нашите сограѓани да присуствуваат на овој концерт, да ги видат можностите на овие слепи лица. Сакам да кажам дека имаме врвни музичари, така да ќе уживаат во овој прекрасен концерт. Во Охрид, во Сдруженијето на слепи лица има регистрирано околу 90 членови, а на ниво на Република Македонија има регистрирано околу 2300 слепи лица. На овој меѓународен концерт на слепи музичари ќе настапат слепи музичари од повеќе балкански земји. На овој меѓународен концерт ќе учествуваат музичари, слепи музичари од балканските земји, а тоа е од Бугарија, Србија, Црна Гора, Албанија и Косово, и секако од Македонија како домакини. Од Македонија ќе настапат културно-уметничкото друштво од Скопје Билјана и културно-уметничкото друштво од Битола Карагјоле. Концертот ќе се одржи на 24 септември во Домот на културата Григор Прличев во Охрид со почеток во 19:30 часот.
Председателот на Република Македонија, Ѓорге Иванов, денеска во Њујорк, ке се обрати на генералната дебата на 71-то Генерално собрание на Обединетите нации, што се одржува на тема «Одржливи развојни цели, универзален притисок за трансформирање на нашиот свет». Председателот Иванов е предвидено да говори на попладневната сесија во Њујорк, доцна вечер по македонско време, околу 22 часот или 22 часот и 15 минути, соопшти кабинетот на македонскиот председател. Меѓу говорниците на сесијата од генералната дебата на 71-то генерално собрание на Обединетите нации, на која што ќе настапи македонскиот председател, се и литванскиот председател, бугарскиот председател, грчкиот премиер, српскиот премиер, норвешкиот премиер, државниот секретар на Ватикан. Во рамки на учеството на 71-то генерално собрание на Обединетите нации, председателот Иванов учествуваше и се обрати на состанокот на високо ниво за големите движења на бегалци и мигранти. Имаше повеќе билатерални средби, меѓу кои со председателите на Европскиот совет на Полска, на Египет, со Јорданскиот крал и со норвешкиот премиер. Македонскиот председател присуствуваше на приемите што за учесниците на 71-то генерално собрание на Обединетите нации ги приреди американски од председател Барак Обама и генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун, каде имаше неофицијални средби со председателот на САД, со председателите на Бугарија и на Чешка, со американскиот државен секретар, генералниот секретар на НАТО, генералниот секретар на ОПСЕ и со председател на 71-то генерално собрание. За време на собирот на Светската организација, председателот Иванов ке има билатерална средба со генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева денеска пред пратениците на Комисијата за политички систем побара бришење на членот 22 од Законот за специјалното јавно обвинителство. Јанева ја предаде иницијативата за измена на Законот за заштитени сведоци на Јакимовска на седницата и цитираше членот Законот за специјалното јавно обвинителство за соработка со институциите. На финансискиот извештај Јанева рече дека колку и да прашуваат пратениците, повеќе информации нема да даде. Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците денеска ја продолжи седницата на чиј дневен ред се извештаите на специјалното јавно обвинителство и јавното обвинителство. Вчера специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, откако ги слушна, одговараше на прашањата на пратениците. Јанева рече дека останува на својата изјава за нелегитимноста на парламентот, затоа што, како што кажа, во прислушкуваните разговори се утврдиле основи за кривични дела за изборите. Ова искажување на Јанева пред Комисијата за политички систем доведе до бројни реакции на пратениците, а координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН Илија Димовски побара таа да се повлече од специјалното обвинителство. Специјалната обвинителка, одговарајќи на прашања на пратениците поставувани во текот на денот, истакна дека досега никој друг нема доставено други незаконски прислушкувани материјали до СЈО. За забелешките дека за една година се прислушани само 12% од прислушкуваните разговори, Јанева рече дека и таа е разочарана, а забавноста наведе повеќе причини. Таа ги уверуваше пратениците дека идниот извештај на СЈО ќе содржи истраги и други постапки против повеќе лица. Пратеникот Рафи Салити ја праша Јанева дали СЈО ќе ги привземе случаите Монструм, Сопот, протестите во Ѓорче Петров. Овие случаи според Јанева се си уште во предистражна постапка. Но обвинителството, односно Советот за јавни обвинители, не му дозволува на СЈО да ги разгледа прогласувајќи го за ненадлежно. Во однос на повиците за истрага за градоначалникот на Струмица Зоран Заев за цената на превозот на ученици, Јанева рече дека одговорно тврди оти во тие 12% преслушани разговори, нема разговори од струмичкиот градоначалник. На денешната пресконференција, председателот на Комисијата за економија Драган Тевдовски со низ заветувања за охридските собственици на мали бизнеси и охриѓани. Тој истакна дека за да поразне животниот стандард на мнозинството на граѓани кои што секојдневно работат и живеат од своите плати, а не од приходи од капитал, потребно е да растат платите во Македонија.
Освен минималната плата што ќе обезбедиме да стимулира, ќе обезбедиме и добро платени работни места кои од една страна ќе ги полнат со ликвидност домашните предпријатија, а од друга страна нема да го пустошат фондот за пензиско и инвалидско осигурување, изјави на денешната пресконференција председателот на комисијата за економија Драган Тевдовски. Така, за малото и средно предпријатие кое што ќе вработи невработено лице до 50 години возраст и ќе му даде плата која е еднаква или поголема од просечната плата, ќе му се додели поддршка по исплатена бруто месечна плата во износ од 9000 денари во период од 12 месеци. Вкупната сума за поддршка за годината предпријатието ќе ја добие на почетокот на првиот месец и таа ќе изнесува 108000 денари. На денешната пресконференција Тевдовски нагласи дека доаѓа време на нова енергија во економската политика во Македонија после 11. декември. Ке обезбедиме пристојни плати, подигнување на животниот стандард за граѓаните во Македонија, додаде тој. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ветува дека ќе го подигне стандардот и минималната плата, а ВМРО-ДПМНЕ ветува нови директна поддршка за спортистите, клубовите, федерациите. Инвестицијата во спортот е инвестиција во младите, во јакнењето на спортскиот дух, во здравиот живот, инвестиција во иднината на една држава, во промоција на државата, но и во достоинството и колективната радост, особено во моментите кога се постигнуваат значени резултати, кога се представува државата. За да има развој на спортот, клучни се две компоненти: постоењето или изградбата и одржувањето на спортската инфраструктура и поддршката и развојот на спортските таленти и клубовите, федерациите, спортските школи и академии, меѓународни настапи, поддршка на врвните спортисти и нивно негување и растење, истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Инвестицијата во спортот е инвестиција во младите, во јакнењето на спортскиот дух, во здравиот живот, инвестиција во иднината на една држава, во промоција на државата, но и во достоинството и колективната радост, особено во моментите кога се подигнуваат значајни резултати, кога се представува државата. Вложувањето во спортот е една од суштинските определби на ВМРО-ДПМНЕ, истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Овие средства ќе одат на посебна сметка на федерациите и на Македонскиот олимписки комитет. Планот е 65% од средствата да одат за колективни спортови, а околу 35% за индивидуални спортови. Но овој сооднос би го преразгледале низ јавната дебата која ќе следи. Груевски додаде дека од овие причини ние си зацртавме, откако ќе се изгради толку многу спортска инфраструктура, наша наредна голема активност да биде преку различни активности и мерки, давање поддршка и ветар во грб на спортистите и спортските федерации, што веруваме дека ќе донесе голем успех. Пред вестите од спортот уште една најава. Во спомен куќата на Христо Узунов на 23. септември, петок, со почеток во 19 часот, ќе се изврши промоција на книгата «Патописците пишуваат за Охрид» од авторот Гоце Ангеличин Жура. Многу е пишувано за Охрид од страна на голем број патописци. Идејата беше на едно место да ги собереме најинтересните моменти врзани за градот. Во книгата, која што е замислена како мапа, опфатени се 21 патописец, започнувајќи од Идриси 12. век, па преку Буквил, Лир, Григорович, Хан, Спространов, Нушич, заклучно со Џо Фостер во 1905 година. Таа содржи три мапи од Самуиловата патриаршија, два цртежи и 26 стари фотографии на Охрид. Книгата е самостојно издание, испечатено е само во 100 примероци и навистина секој охријанец треба да ја има во својот дом за да се раскажува за мошни интересните збиднувања на градот на светоста во минатото. Ова е една мала благодарност за Охрид кој што ни дозволи не само еднаш да видиме неговата убавина и да заминеме, туку и во него да живееме и твориме, вели авторот на книгата. Промоцијата на книгата, промотори на книгата ќе бидат Горан Патчев, Горан Митревски и Виолета Мартиновска.
Во денешното издание на дневникот во спортскиот блок ви известуваме за Охридскиот ракометен клуб Охрид 2013, кој што во петок на гостински терен во Битола ке ги одмера силите со дебитантот во Суперлигата Работник. Во одва и за комплетирањето на 16 финалните надпревари од англискиот Лига Куп, каде што денеска бе извлечени и двојките, кои што ке се сретнат во осми на финалите. Составот на Охрид 2013 во петок на гостински терен против Работникот Битола во 18 часот и 30 минути ќе брка нови бодови за своето име во Суперлигата. Дебитантот Работник, авантурата во елитата ја започна со пораз од Пелистер во градската пресметка, која го назначи почетокот на новата сезона. Додека гладиаторите ги запишаа првите бодови на табелата сезонава, победувајќи го подмладениот состав на работнички во Скопје. Охриѓани првиот надпревар пред својата публика ќе го одиграат на 1 октомври против екипата на Борец, за на 8 октомври да патуваат за Скопје, каде ќе ги одмерат силите со Металург 2. Во продолжение на дневников следува графички приказ на одва метео. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте првото издание на Дневникот. Повеќе информации од регионот, земјата и светот ќе имате можност да следите секако во централното издание на Дневникот на регионалната одва телевизија во 20 часот. Останете со нас, имајте пријатно попладне.